6 години успешна работа и функционирање, во моментов со бројка од 1840 вработени. Со повеќе активности и донации, компанијата Amphenol Technology Македонија ќе го одбележи својот 6-ти роден ден. Како обштествено одговорна компанија, ќе бидат донирани и клими за детското оделение во Кочанската болница. По повод 6-тиот роден ден на нашата фирма Amphenol Technology Македонија ќе имаме различни активности во наредните неколку дена. Прво сакам да напоменам дека е донесена одлука за учество во еколошкото движење Не биди ѓубре и со тоа наредната недела ќе го чистиме патот Кочани Брана Градче како и дел од индустријската зона. Како обществено одговорна фирма, ќе донираме клими за целото детско оделение при Обшта болница Кочани и на овој начин ќе им помогнеме на сите дечиња кои ќе имаат потреба од престој на детското оделение. Забавата оваа година ќе биде организирана на еден поинаков начин и тоа со пикник за вработените кој ќе се одржи на 20 октомври ден недела од 12 до 17 часот на споменикот на Слободата. За 6 години компанијата Amphenol Technology Македонија во Кочани стана еден од носечките стопански субјекти со најголем број вработени и постојан напредок и во поглед на финансиските резултати и во проширувањето на своите капацитети и производната програма. Брзиот развој за релативно краток период и овозможи да се вброи меѓу најуспешните компании со странски предзнак во Македонија. Директорот Сашко Наков рече дека фирмата бележи значителни инвестиции, посебно последната година, со отпочнување со работа на нова шеста деловна единица. Задоволство ми е да констатирам дека оваа година, веќе во октомври, прославаме 6 години од постоењето на Amphenol Technology Македонија во Кочани. Мислам дека изминатите 6 години беа повеќе од успешни. Ја би се насмеал само многу кратко. За почетоците 2013 октомври со една група од 15 луѓе, крајот на годината со 60-тина, а сега веќе 1840, така да мислам дека околу тоа веќе не е ништо ново. Нови се инвестициите кои што ги донесуваме преку 20 милиони евра во овој период и посебно последната година меѓу 5-тиот и 6-тиот роден исто така значителни инвестиции преку 4 милиони евра, нова зграда 3000 квадрати која што веќе е ставена во функција и најважно е нова шеста бизнис јунит, деловна единица, тоа се ја беа 5, значи почна со работа на 1 октомври оваа година, така да мислам дека на сите полиња имаме добар раст. Значително е и важно е тоа што почнуваме и нови функции, покрај тоа што почнавме во изминатиот период, изминатата година со 20 инженери за дизајн на производи, сега почнуваме со проект менеджмент, односно функциите кои се врзани со проект менеджмент и директна комуникација со купувачите, ја префрламе полека во Кочани, така да мислам дека чекор по чекор и со се по софистицирана опрема која што ја добиваме во последниот период, мислам дека го постигнуваме тоа што го посакуваме. И јас се надам дека и во иднина, идната година ќе го задржиме тој тренд. Имаме планови за зголемување на капацитетите и зголемување на активностите, секако дека тоа ќе донесе сигурно некои нови околу 300 вработувања во наредниот период, така да вкупно се надам дека ќе дојме до некоја бројка меѓу 2200 и 2300 за наредниот роден ден. Според Наков, постигнатите досегашни резултати покажуваат дека плановите за проширување се успешно реализирани досега, а се очекува и во иднина бројот на вработени да се зголемува и да се проширува производната програма во однос на нова зграда, нова софистицирана опрема, нови инвестиции, поради што очекуваат уште една успешна година. Се работи и во делот на грижата за вработените со зголемени примања, подобрени услови за работа, но и донации за детското оделение и други донации, односно покрај финансискиот работат и на социјалниот аспект, со што се трудат и Кочани и граѓаните да имаат бенефит од постоењето на Amphenol.